Еден дел од активистите на ВМРО ДПМН, заедно со адвокатот Јовица Страшевски, се собраа пред Централниот штаб на партијата да ги повикаат граѓаните на масовни протести со или без актуелното раководство на партијата. Тој вели дека доста е од партиски поделби и ограноци. Време е сите симпатизери на ВМРО ДПМН да се сплотат. Денешниот собир не е собир за да правиме поделби во ВМРО ДПМН. Не е за да бараме оставки или вонредни конгреси. Не е собир за разединување. Ова е собир за да го повикаме и да го разбудиме. Актуелното раководство за да го повика, разбуди и поведе членството на масовни протести против оваа ненародна власт до конечна победа на ВМРО ДПМН. На прашањето зошто не се дело до сегашните протести организирани од раководството на ВМРО ДПМН, Страшевски одговори дека тоа не наликува на протест, затоа што има многу малку луѓе кои што протестираат. Протестите што во моментот се прават, за мене не наликуваат на протестите, се мали, нормал, собир, не повеќе од тоа што јас имам денес. Значи, кога можам јас како Јовица да соберам толку луѓе за ВМРО ДПМН, не е проблем да собереме 10.000 и да направиме масовен протест. Портпаролот на ВМРО ДПМН Един Чарсовски собирот го нарекува шетање и повик за контрапротест на ВМРО ДПМН стимулиран од СДСМ. Јовица Страшевски може да протестира со ВМРО ДПМН заедно кога сака. Например, последниот протест беше завчера. Штета што Јовица не беше таму и не ја даде поддршката против Зоран Заев и СДСМ. Освен ако неговото шетање пред зградата на ВМРО ДПМН не е стимулирано од СДСМ, односно контрапротест на нашиот протест. Нема информација кога ќе се организираат овие протести, но велат дека мотивот е да го разбудат и поведат членството на масовни протести за рушење на, како што велат, актуелната ненародна власт.